Градот Скопје, општина Карпош, јавното предпријатие Водовод, меѓутоа и општествено одговорни градежни компании кои што успеавме во периодот после палењето на оваа депонија до денес да ги организираме. Започна процес на решавање на повеќе деценискиот проблем на градот Скопје. Оваа депонија овдека е создавана од земјотресот 1963 година и како што можете да видите, на незе освен градежен шут може да се види се и се што. Ова беше место кое што во многу ситуации беше директен извор на загадувањето на воздухот. Денеска започнуваме акцијата, очекуваме дека во наредниот период, 10 дена, ќе успееме да доведеме во некаква нормална ситуација со цел никогаш повеќе ова место да не го загрозува воздухот во Скопје, меѓутоа и да ја загрозува животната средина. Ќе продолжиме до целосно расчистување на оваа депонија. Нашата крајна цел е овдека да го израмниме теренот, за да во дел го подигнеме третиот дел од градскиот парк, нешто што го разговаравме и што го ветивме на граѓаните уште во текот на изборната кампања. Благодарност до општествено одговорните фирми, благодарност до општина Карпош, кој што заедно одлучивме да ја преземеме оваа акција. Очекувам дека овдека во иднина од место кое што било ругло во градот ќе стане место кое што граѓаните ќе го препознаваат како пријатно место да го потрошат своето слободно време. Зачувувањето на животната околина, зачувувањето на амбиенталниот воздух не е и не може да биде одговорно само на институциите. Апелирам до граѓаните и предупредувам во исто време сите да се грижиме за животната околина. Очигледно е дека кај некои од нашите сограѓани за жал не можеме да се држиме само на апелите и градот и општината, инспекцијските служби во иднина ќе мора да применат и политика на казнување на граѓаните. Овој простор е еден вид неоткриено богатство на нашиот град и тоа ќе треба да го овозможиме на нашите граѓани. Благодарам.